Со танцево-театарски перформанс во изведба на балерината Срне и актерите Наталија и Бојан синоќа и официјално беше отворен четвртиот фестивал Слободна зона во Виница. Преку игри и зборови, младите уметници во потрага по вредноста на уметничкото дело, користејќи го своето тело како филтер, раскажаа за ударите со кои се соочуваат во општеството. Денешниот актер Навидум има слободна зона за креирање, ама овде постојат некои други ограничувања. Не може секогаш и секаде да се направи тоа што го сакаш. Општеството го ограничува многу, актерот е снаодлив, но му фали само доверба, му значи мислењето на општеството и затоа не може да се реализира до крај. Мора да биде тотално изфилтриран од сите општествени предрасуди за да излезе слободно и да каже која истакна Наталија Теодосиева, кореограф на перформансот. Екипата истакна дека тоа што сакаат на вистина да го кажат, го кажуваат со изведба на сцената. Танцово-театарскиот перформанс «Мојата слободна зона» во кој играше и актерката организатор Ивана Атанасова премиерно беше прикажан во Виница, како увертира на 4-дневната програма од фестивалот «Слободна зона».